Sam podržao nastanak One Billion Rising in Macedonia, radi faktor što je во Македонија, како и многу држави во светот, проблемот со насилството врз жените е проблем на наследно обштество. Сметам дека различните форми и методи на борба не треба да ги прекинеме, токму поради фактот што не се бориме само со одредена форма која е насочена кон жените, току се бориме против насилството кој постои во обштеството, значи се бориме против самиот концепт на обштеството кој во овој случај е родово насилен. Нашата борба против насилството врз жените подразбира и борба за едно различно обштество, за едно обштество кој ќе биде безнасилно и пред се родово праведно, каде жените и мажите заедно ќе се борат за ненасилни методи, за ненасилен живот и за концепирање на обштество кое во нејзините односи не подразбира и не вклучува никаква форма на насилство.